Бушави глави! За да личат на полицајци и доктори, ако видиме некој во бел мантил, знаеме дека е доктор. Облека што се носи на работа, како пример на полицајци. Полицајците имаат тука како едно значење дека е полицаец. Дрес, гакици, штуцни, копачки и костобран. Та униформа е тоа што луѓето ја носат, облеката на работа. Униформа е облека што докторите, полицајците, поштарите облекуваат за да работат. Ако видиме некој со пиштол, значи дека е полицаец. Ако видиме некој со таква, ако видиме некој со вода како истура низ оганот, тоа значи дека е пожарникар. Бушави глави! Униформата на полицајците е плава и имаат едно знакче. Продавачките носат едни мантили и на нив го пишува името на продавачката. Униформата мора да се носи на работа. Докторите се облечени во бело палто, пократки блуза сина, во бели панталони и на нозете носат кломпи. Тие сите имаат различни униформи. Ама ако видиме некој со пиштол, мора и да има униформа за да знаеме дека е полицаец. Инаку, ако е само со пиштол, можеби не е и полицаец. На главата носат капа, исто со такво знакче. Најубав униформ е на докторите, дека се бели и чисти. Униформата ја носиш кога треба да си на некое специфично место, конкретно ако ти е тоа работно место, може да имаш задолжение да носиш униформа, на пример докторите носат бели мантили. На пример, стюардесите носат убави униформи кои што морат секогаш да ги носат за сите да знаеме дека се стюардеси. Потоа полицајците нормално носат униформи. Кои други носат униформи? Сите носат униформи. Не знам, чуварите во шума имаат една зелена униформа. Така да униформите се нешто по кое што препознаваш кој е што. И децата во школа често носат униформи во некои училишта и мислам дека тоа е многу убаво. Да ги препознаеме од која школа се. Бушави глави. Ја треба да кажам. Бушави глави, иако не сум буша. Бушави глави. Сите деца треба да знаат едно многу, многу важно нешто, дека детството е најубавото нешто на светот, најубавиот период во животот, кога можеш да правиш што сакаш, слободен си, по цел ден да бидеш креативен, да играш, да спортуваш, да пробуваш нови работи, да уживаат максимално, да бидат добри, да ги почитуваат другите и да научат од мали да бидат хумани кон луѓето и кон животните. Тоа е мојата порака за сите деца. И да имаат најсреќно детство. Бушави глави.